запишете на нашиот универзитет, веднаш ќе ви подготвам потребните материјали за сите факултети. Се уште не можам да го заборавам сајмот во Сол. Многу добро поминавме, нели? Еј, баш беше супер. Едва чекам да одиме на сајмот за туризам во Истанбул. Навистина ќе биде добро. А јас едва чекам да дојде летото. Три месеци работа на море. Замислете, лаша, забава, сонце. Сето плака како плака на практика. Да. Конечно продаја до место каде можам да ги реализирам сите мои мисли и идеи. Со овој универзитет ќе го прошетам целиот свет. Во средниот век, луѓето беа туристи поради нивната религија. Денес, тие се туристи поради тоа што туризмот е нивна религија. Ние веруваме во туризмот, а вие? Една од многуте преноси на овој университет е тоа што покрај професионалниот однос од асистентите и професорите го добиваме и пријателскиот однос. Туризмот е една од редките професии каде работата и задоволството се на разделни партнери. Затоа придружете ни се, заедно да патуваме и да се дружиме.